Симболично на грчкиот брег на Преспанското езеро беа ставени подписите на договорот со кој треба да се стави крај на речиси тридеценискиот спор меѓу Македонија и Грција и да се отвори нова страница во односите меѓу двете земји. Македонската делегација пристигна по најкусиот пат преку езерото, пречекано од своите грчки доматини. Со силно чувство дека во моментов испишуваат историја, премиерите на Македонија и Грција, Зоран Заев и Алексис Ципрас, порачаа дека преземаат патриотска одговорност да започнат нова ера во односите меѓу двете земји, дека ќе ги залечат раните од историјата, дека ќе учат од историјата, но нема да ги повторуваат грешките. Денес се наоѓаме тука гледајќи ја во очи историјата на нашите народи. Се наоѓаме овде за и двајцата да ја извршиме нашата патриотска должност. Напорно и неуморно стигнавме до заемно прифатлив договор, кој целосно ги почитува основните принципи и вредности на двете страни. Договор кој денес ни дозволува да им се обратиме на граѓаните на двете земји, да ги погледнеме во очи и да ги повикаме да го прочитаат и да го подржат без предрасуди. Ако душата на секој народ е неговата историја, тогаш во нашиот договор се отсликани душите и на двата народа. Моето чувство денеска, кое го делам искрено со сите вас, е дека со подпишувањето на конечниот договор за решевањето на прашањето за името и за стратешко партнерство меѓу нашите две земји, навистина поместивме планини. Тогаш, кога многумина се сомневаа, ние потврдивме дека е возможно. Денес ставаме крај на еден спор. Ставаме крај на повеќе годишни разлики што издигнаат зид кој ги отежнуваше пријателските односи меѓу соседите. Прашањето беше отворено три децении. Тоа беа три децении неизвестност за нашата иднина. Тоа беа три децении сериозни грижи за несакани последици. Македонскиот премиер им заблагодари на Ципрас и Кодзијас за тоа што застанале на вистинската страна на историјата, иако не било лесно. И двајцата премиери испратија пораки до оние кои се противат на договорот, а Ципрас ги нарече манипулатори со патриотизам. Сакам да им упатам порака на противниците на овој договор во двете земји. Нашите обшества, македонското и грчкото, се дел од европскиот заеднички систем на вредности. Нашите граѓани еднакво ги заслужуваат мирот, демократијата, владење на правото, слободата во сите нејзини форми. Нашите држави имаат обврска да застанат позади еднаквоста меѓу нациите, човечкото достоинство и солидарност. Европскиот концепт е цивилизацијска вредност која е демократска и која се противи на манипулациите, на популизмот и на стравот. Европа е посилна од стравот. Грците, македонците, европјаните се посилни од стравот. Европското семејство не познава зидови. На Европа и е туѓа ксенофобијата. Тоа не се и никогаш не смеа да бидат опции на Европа. Напротив, демократијата реагира на проблеми, се бори против стравот и болката, ја обновува надежта за иднината. И сите да знаат, противниците на некоја идеја и противниците на овој договор имаат право на своје мислење и на гласен аргументиран став. Да се има став е европски манир. Исто како што е европски да се разговара и да му се дава шанса на решението низ институционалниот систем на одлучување. Европски е да му дадеме шанса на понуденото решение. Целиот демократски свет, сите наши заеднички пријатели, партнери и поддржувачи порачаа дека овој договор е чекор со кој нашите две земји се излекуваат од минатото и тргнуваат кон иднината.
Договорот свечено го подпишаа министрите за надворешни работи Димитро Фико Дзијас, кој практично целата измината година ја посветија на решавањето на овој спор. На подпишувањето присуствуваше и медијаторот Метио Нимиц, кој повеќе од 20 години посредува во преговарачкиот процес. Тој кажа дека добил најдобар подарок за неговиот роденден. To find a solution to this problem. За да најдеме решение на овој проблем потребно беше мудро лидерство, политичка храброст и стратешка визија. Овие лидери ги демонстрираат тие важни квалитети. Не можеме често да најдеме политичка храброст, стратешка визија. Не ноѓаме често дипломатска вештина. И за да ги најдеме сите тие квалитети, во овие четворица храбри лидери кои работеат толку напорно за да го решат проблемот, е навистина нешто ретко уникатно и сите треба да бидеме благодарни дека имаме лидери како овие, овие две прекрасни земји. Она што треба да се промени со овој договор со кој се менува уставното име во Република Северна Македонија, според подписниците, е да стане дел од чувствата на двата народа, грчкиот и македонскиот. Задоволни од она што е постигнато, премиерите и шефовите на дипломатиите, заедно со високите гости, се фотографираа, иако знаат дека престои долг пат додека договорот стапи на сила. Премиерот Заев овој пат му ја подари својата вратоврска на Ципрас со надеж дека наскоро ќе го оствари ветувањето дека ќе стави вратоврска кога Грција ќе излезе од кризата. Заради протестите во близина на подпишувањето на договорот, не успеа навреме да стигнат 30 на македонски пратеници, но тие подоцна се придружија на свечениот.